Над 2000 вработени во судовите немаа добиено додаток на плата од март, велат од Независниот синдикат на судската администрација. На средба со првиот човек на Судскиот совет Камбовски, побарале исплата на сите заостанати пари веднаш, а во спротивно најавија штрајк во судовите низ цела Македонија. Претседателот на Судскиот совет не извести дека барал од Министерството за финансии да ги пренамени средствата за додатоци на судската служба од 35% за овој месец. Сѐ уште Министерството за финансии молчи. Ние му предложивме заедно да појдеме до Министерство за финансии, бидејќи вака топката ја префрлаат едни на други, ние не сме виновни за они што немаат доволно соработка со другата власт. Значи, ние бараме да ни се исплатат веднаш тие средства, доколку не ни се исплатат, најавивме дека ќе имаме штрајк. Камбовски пак вели дека им дал поддршка на синдикалците. Очекува одговор од Министерството за финансии. Доколку Министерство за финансии ни одговори на нашето барање, кое што е испратено уште пред две недели, да одобри пренамена на парични средства од една сметка на друга, бидејќи ние имаме парични средства да исплатиме додатоци, но се наоѓаат на друга подсметка кој што ги има Судски буџетски совет. Но за жал, еве, две недели помина, ние сѐ уште немаме одговор од финансии, ни позитивен, ни негативен. Освен додатоци, Независниот синдикат на средбата со Камбовски побарал и исплата на регрес за годишен одмор, како и пополнување на испразнетите места. Велат дека недостасува голем број вработени низ судовите, па еден работник морал да работи како за четворица. Мартин Арсов, Сител телевизија.